Здраво, деца! Како сте? Се надевам дека сите сте добро и си седите дома. Многу ми недостасувате. Но мило ми е што еве на ваков начин пак ќе се дружиме. Се викам Цветанка и денес сакам да ви раскажам една приказна. Но пред да ви ја раскажам приказната, сакам да ве прашам нешто. Знам дека знаете дека веќе ни пристигна пролетта, но дали знаете кого прв го разбуди таа? Ајде да ја слушнеме внимателно приказната, па да дознаеме. Во шумата на една ливада беше оставено едно огледало. Кој го загубил, никој не знае. Само огледалото така оставено, а во него се гледаше сјајот на сонцето. Од време на време ќе поминеше по некое облаче високо на небото, а понекогаш и по некоја птица која леташе високо-високо. Сонцето го пушти својот топол зрак, за да го разбуди пролетното ветре развигорче, кој пак почна тивко да си подскокнува и насекаде да ја носи убавата вест: дојде пролетта. Сонцето најпрво ги погали и нежно им шепна на кокичето, качунката и дренот, трите цвеќиња кои го најавуваат доаѓањето на пролетта. Нешто ме затопли и ме разбуди од зимски сон. Не знам дали е тоа топлото сонце или ветрето развигорче? Зачудено прашало кокичето, првото ранопролетно цвеќе. Кокиче бело, сестриче мое мило, дојди да се гушнеме. Ние сме први цвеќиња што доаѓањето на пролетта го јавуваме. Викнала качунката, второто ранопролетно цвеќе. Не е точно, цвеќиња мали. Моите жолти листови први ја поздравуваат пролетта. Горделиво се јавил дренот, третото ранопролетно цвеќе. Ве слушам како разговарате, рекло развигорчето, но јас ќе одлучам кое цвеќе ќе го скинам, за да ја закитам пролетта. Ти, развигорче, како да не знаеш дека цвеќињата не треба да се кинат, му возвратила качунката. Кога ќе дојде пролетта, ќе се израдува на нашата убавина. А сега ајде, оди да ја пречекаш. И така развигорчето продолжи да оди низ природата, за да ја разбуди со сета своја убавина. Ги разбуди цвеќињата, пчелките, бубамарите, сите растенија и животни. Но ајде да слушнеме што се случувало. На блиската ливада, три бубамари излегле на топлото сонце да се радуваат на расцветаните цвеќиња. Колку убав ден! Колку само сакам да му се радувам на овој убав пролетен ден! Ајде, моја сестричке, викнала првата бубамара, да си летаме од цвет на цвет во овој убав шарен свет. Ајде, сестричке, колку е убаво да се лета слободно и да се живее безгрижно сега кога ни дојде пролетта, извикала и втората бубамара. Долго време летале и си играле бубамарите, па многу се измориле. Тогаш стогледале еден голем цвет и застанале пред него. Убав цвету, милно рекла третата бубамара. Сакам да те замолам да ни дозволиш јас и моите другарки бубамари да застанеме на твоите ливчиња, да се напиеме од капките роса и да се одмориме. А потоа ќе продолжиме да летаме на оваа ливада. Навистина многу ме израдувавте, убави бубамари, рекол цветот. Повелете, одморете се и напите се вода од капките утринска роса. Застанале бубамарите на цветот, се одмориле, се напиле вода, па продолжиле пак радосно да си летаат. На другата страна од ливадата пак излегле три пчелки да се радуваат на топлото сонце и миризливите цвеќиња, да собираат поренов прав за да прават мед. Но од убавината на природата и од убавото време, тие заборавиле зошто се излезени. Колку е убава и мирислива ливадата!
Пресретна сум што конечно ни дојде пролетта, рекла првата пчелка и прелетала преку цвеќињата. Да, навистина е многу убаво, рекла втората пчелка. Па заедно ја фатиле за рака и третата сестричка и продолжиле да си летаат, да зујат и да се радуваат на убавиот ден. Цел ден пчелките си летале низ ливадата, си играле со другите инсекти што ги среќавале и не забележале дека сонцето полека се крие зад хоризонтот и се спушта ноќта. Наеднаш, едната пчелка се исплашила и загрижено им се обратила на своите сестрички. Леле, сестрички, видете, веќе се стемни. Како сега ќе се вратиме дома? Ги прашала третата пчелка своите сестрички. Ај, кошничките ни се празни. Не собравме ни малку мед. Знам, ајде да го замолиме овој цвет да не прими кај него. Добар цвету, се заигравме со моите сестрички и не забележавме кога помина денот. Те молиме, дозволи ни да преноќиме кај тебе. Повелете, вредни пчелки. Преспите кај мене. Но утре, наместо да си играте, треба да летате од цвет на цвет и да собирате сладок мед. Ги искара цветот и ги отвори своите ливчиња, за да се засолнат пчелите. Утредента, кога се разбудија пчелките, забележаа дека надвор врни ситен дожд. Загрижено се погледнаа и сфатија дека не можат да си одат дома. Многу се натажија. Ја виде сонцето нивната тага, па зирна од зад облачето и го замоли. Те молам, облаче, доста дожд лееш, го замоли сонцето облачето. Време е да се тргнеш и јас да светнам. Сите да ги стоплам, пролета да ја донесам. Животните, цвеќињата, птиците, инсектите, од зимски сон да ги разбудам. Сега ќе се тргнам, но да знаеш, сончко, јас пак ќе дојдам, рече облакот. Затоа што сите, и птиците, и цвеќињата, и животните пијат и се хранат од мојата вода. Затоа треба и јас да пуштам дожд, но и ти да ги грееш, за да бидат сите разиграни, разлетани и разцветани. Облакот се тргна и сончко грејна, па радосни пчелите си заминаа во својата кошница. Ветрето развигорче отиде и во шумата, за да ги разбуди и животните од зимскиот сон, за да јави дека иде пролетта и дека ќе пристигне пред нивните живеалишта. Најпрво им тропна на вратата на мечката, на лисицата и на зајакот. Тие сонливи излегоа од своите куќички, се прозевнаа, па си ги протрија очите, не можејќи да веруваат дека си отишла студената зима. Зајко прв скокна и радосно викна. Мина лута зима, моркови и зелка пак за мене ќе има. А баба Меца втора се јави и мрзливо прозевајќи се рече. Спиев цела зима во најсладок сон. Ме разбуди развигорчето со својот нежен звон. А лисицата пак, како трета, се кикотеше што пролетта дошла со утрини светли, па им прати поздрав на сите кокошки и петли. Петлиња мои мили, сопирајте сили, спремна јас идам вас да ве видам. И така, дечиња, сите жители на ливадата и во целата природа заедно се дружеле и си помагале, а доаѓањето на пролетта со песна и игра го прославиле. Ви се допадна? А сега да ве прашам. Колку пчелки, бубамари, колку цвеќиња и колку животни имаше во приказната? Ајде, сетете се. Ајде да ги изброиме. 3 бубамари, 1, 2, 3. 3 пчелки, 1, 2, 3. 3 цвета, 1, 2, 3. 3 животни, 1, 2, 3. Така, сите беа по 3. А сега погледнете оваа слика. На сликата има ливада со безброј цвеќиња. Ајде да изброиме колку има жолти, колку црвени,
А колку сини цветчиња? Ајде заедно. 1 жолто, 2, 3 жолти. 1 црвено, 2, 3 црвени. 1 сино, 2, 3 сини. Сите цветчиња се по 3. Ви благодарам, деца. Мило ми беше што се дружевме. Се надевам ви се допадна. Сега, довидување од мене и останете ми во добро здравје.